Музиката е возвишена уметност без граници во просторот и времето. Таа ја отвара човековата душа до најдлабоката интима. Вела дека без музика животот би бил грешка, како што и човекот без љубов би бил ништо. А да се љуби не е тешко, туку радосно, како што е радосно и да се пее. Добро ми дојдовте во Зора Зори.
тропица. Стара морі душі це, а імо є то ліпе. Благодаря. Друсфирев, раците ми треперија. Се вратив. Не само за... тоа, почитува ми мој... Во младост. Навистина имам неогромно, преголемо, не знам како да кажам, задоволство, чест во Зора Зори денеска да имаме тетканка Гева. Добро ми дојде. Добро најдов, Зорани, и мене ми е голема. Слободно зборувајте си ново микрофонче, имате тука, е така. И мене ми е чест и желба, а емисијава и серија ја пратам од почеток. И очекував да ме поканиш и сум многу благодарна што имам прилика сега после толку време и после долги паузи да покажам дека уште вредам и уште се држам. Прво ни е често покрај оваа млада гарда тука што покрај оваа гарда музичари таму што ги имаме од нели бившиот оркестар на бившиот оркестар само не можам да речам се дека многу млади. Да, така. Имам колеги негде од половината на мојот стаж на пејачи и соработував со нив. Тетканка, колку време те нема на сцена веќе? Па на сцена ми нема долго, па нема ни радио. Последна емисија снимавме... Снимаме на Телма. Ке те прекинам, на Телма. Да, да, заедно. Неколку емисии имаме заеднички. Тоа беше многу одамна. Да, и нема проблем со тоа. И еве, сега сме на Сител телевизија, во наша прекрасна емисија Зора Зори. Имаме еден прекрасен глас од кој младите генерации можат само да учат. Зора не пред широк радиториум, да кажам. Сакам да ти дадам еден предлог. Да внесеш еден наслов за пејачи, не насловот имаш, за потекло на песните. Како потекнале некои хитови народни песни, кои се, како се донесени, како се отпејани аранжманите кои ги направил. Така, така. Корекцијата на текстовите народот кон ние. Народни се тие песни. Имаше во секој дневието една случка која песната си е песна, меѓутоа не сакаме да зборуваме, ние сме тука за да докажеме дека песната обстојува и ќе обстојува. Да, еве да кажам се еден пример. Така добив една идеја вечерве ми се даде прилика. Песната ја пеам веќе 52 години да речам Елено Керко. Луѓето не знаат дека таа песна ја научив од баба Филја Алчева од Велес, таа песна Велешка. Така. И Линденска со повеќе строфи, бидејќи политиката беше на радио Скопје минутажата да се крати за да иде почесно на програмата, јас ја скратив, ја направив на 3 строфи, корекција направив. Аранжманот во тоа време ја направи, го направи Ангел Намчески, кој беше шеф на радио оркестарот, и ден денеска ја снимавме 60-тите години во Белград на плочи, па 70-тите на касета, па и таа песма. Јас ја знам четвртата строфа, четвртата строфа беше да купи мајко, да купи така, за Илинден, за Илинден, ден за Илинден. Да, дари за денот Илинден. Али таа мореше бради програмска дужина да се скрати. Добро, и друга беше политиката. И политиката. Али таа песма ја ставив, значи, на радиопрограмата, на сингл плочата заедно со мајка на Марика Думаше во Белград. Така. Па по неколку години јас на касета, па по неколку години на видео касета како спотови и на крај ми е ставена на антологиско CD. Али едно ми е драго што сите пејачи и оркестри и ден денеска свират и пеат по аранжманот на она што е снимано Ангел Намчески, тогаш Панче Намчески. Многу песни испеани, тетканко, од твоето грло, многу оставени, длабоки, драги. Знаат луѓето. Утре ќе умрам да речат, јас сум композитор. Не, тоа е народна песна. Така. Од народот. Така, испеана. Е, сега ќе одиме со две убави песни, кои ти исто ги испеа на времето. Така. Репертуар. Ја маестро Тоше, Иле, Мече и Никола се спремни, ме гледате таму. Можеме, еве, нашите гледачи на Зора Зори се настрпливи, па можеме, нели? Ајде. Ајде. Пилето ми пее
zori. Pa mi ja budi mlada ta nevesta, mlada ta nevesta, konja da sprema. Vraćaj, poraćaj, ti mlada nevesto, vraćaj, poraćaj, što da ti kutam. Da li pari sakaš ili pismo sakaš ili mene me sakaš doma da dojda. Ni tu pari sakam, ni tu pismo sakam, dok tebe te sakam doma da dojde.
Сега, почитувани мои, би сакал да ви отсвирам нешто, бидејќи пред многу години, многу популарно беше кога се свиреше по свадбите, да има кларинет. И ми остана тоа во длабоко во сеќавање, нели, кога за прв пат се појавив во тие води, каде виолина, нели, сега ќе прави веселба. И така почна меѓу првите да обработувам некои наши ора, некои наши чочеци, што ги викаме, нели, на свој начин, кој може да ги отсвири и виолината, затоа што виолината може се, нормално, ако знаеш и умееш. Па затоа би сакал вечерва, ете да чуеме еден штипски чочек, како звучи на виолина. Одиме.
почитувани мои, сега ќе ви кажам дека крушата не може да падне подалеку од крушата. Зошто? Пред многу години, јас бев детенце со мојот татко. Неговиот татко снимаше, беше еден од и се уште врвните кларинетисти од Битола, Стојан Трајковски, денеска со нас во Зора Зори. Благојче, Трајковски, добро ми дојде. Добро ве најдов и голема благодарност што сум дел од емисија. Знаеш колку ми е мило затоа што години помина, знаеш, многу трајги оставени, многу песни. Знаеш, познавајќи го татко ти уште кога беше студент, јас дете бев тогаш, нели? И сега, ете, гледаш времето како поминува, изминува, си дел од нешто што го правам и си, како да ти кажам, продолжена рака на татко ти што оној позитивен трак го остави со кларинетот во македонската музика. Благодарам многу. Сепак, сето ова што го доживуваме сега не може без емоции така да помине, затоа што татко ми уште во времето кога почна, Чичко Наско Джорлев беше човекот кој што го внесе на, како да кажем, на најголемата врата во музичката сцена. И со него ми беа почетоците. Со него ги направи првите влезови во музиката и посебно ми е драго поради тоа и поради ова што сега сме многу, тука. Навистина, и емоциите, знаеш, навираат, се враќаат. Меѓутоа, она вистинските вредности, татко ти како кларинетиста, што го остави во етерот, нели? Ми е навистина некогаш многу криво, зашто можеше многу повеќе да се чуе за тој човек, затоа што во Битола многу добро го знаат, па и во Македонија оние вистинските конзументи и колеги, ама Стојан Трајковски беше сепак име кое за мене барем остави големи траги во македонската музика. Се сеќам тогаш на времето кога го снима, како беше оној Бит пазарски чочек? Бит пазарски чочек. Ти текна како одеше? Чуја татко ми без солзи не поминува. Ти кажам, почитувани мој, овој чочек се вика Бит пазарски чочек. Верували или не, меѓутоа беше во издание на Југотон тогаш. Да, да, да. И беше на сингл плоча. Од другата страна беше Мераклиски, ми се чини. Така ли беше чочек? Бит пазарски Мераклиски, така. Точно така. Еве, ова беше во име на татко ти, меѓутоа, еве да кажеме, Благојче не доаѓа исто во Битола живее се уште, меѓутоа сега е преселен во Скопје, инаку предаваш моментално во музичкото училиште, дома во Цили Николовски Луи, како професор си, за сега хонорарно, так, нели? Меѓутоа, и во тоа одлично се покажа, а сето на друго што го работиш, на поле на народната музика, надалеку се слуша меѓу твоите млади колеги, навистина, и не случајно си денеска во Зора Зори. Ти благодарам, ете, што одвоја твоето време. Ви благодарам и вас многу. Драго ми е што, ете, генетски се префрлија многу работи од татко ми и во денешно време ме направи посебен, да речем, од другите, затоа што живееме во едно време каде што многу работите не се зафалење во нашава музика, поготово за, ете, македонската музика. Се трудиме ние со крајни напори, што се вика, сето тоа да го оставиме да живее. И да знаеш дека Благојче ќе оставиме да живее, се трудиме се до тоа да го направиме. Овој пат со каналот на Сител Телевизија, так, со Зора Зори, продолжуваме и понатаму да твараме, да копаме по бунарот, вака да прикажуваме млади луѓе, па да ги враќаме и легендите кои се уште ги имаме тука. Јас викам, се уште може да ни испеат нешто, да ни покажат што правеле. Ќе ти заблагодарам што беше дел од Зора Зори денеска. И благодарам и вас. Ќе ја поздравиш Битола, кој ќе оиш тега, нели, ќе се види со таткот и посебно еве го поздравуваме и пред малите екрани, пред целиот аудиториум, бидејќи тој човек вреди и се надевам дека сакам да ми ветиш, кој ќе оиш да го убедиш, да ми дојдете заедно во емисија. Нема што да го убедувам, тоа ќе му биде посебна чест и задоволство и ќе
ќе биде дел од емисијата сигурно. Се и на гледачите на Сител телевизија кои ја прата Зора Зори, со задоволство ќе ве очекуваме. Благодарам. А сега немате пуштиме ќе ни оцирува што го слушаме беше Беранче, така? Да, во Битола го викаат? Да, Куцано. Куцано го викаат така? И нема свадба во Битола да помине без Точно, ова. Точно, јас тоа знам, да, оние кои дел можеби не знаат. Специфика на пелагонискиот регион, да речам. Сега што ќе ни освириш? Сега ќе освирам уште едно оро од тој регион. Приликата да го поздравам и да му оддадам една почит и благодарност на господинот Тале Огненовски, што ни ги постави столбовите на нашата кларинетска музика тука, па нешто од неговиот бунар. Бунар. Повери. Благодарам. Thank you.
Еве и вечерва продолжуваме да пливаме по Беломорието. Не треба да се представуваме, професорот Владимир Јаневски, повторно во Зора Зори денеска. Владо, нема што да кажеме, почнуваме стално нешто ново, постојано нешто, копаш, вадиш, не изненадуваш. Па еве, од Костурско се нормално беше да се префрлиме во Воденско. Предходните емисии имавме голема среќа да се видиме и да се сретнеме со групата Костурченки, со групата Бабчорки. Е многу логично оваа емисија да отидеме на гости да ги видиме и групата Воденки. Епа еве, да не зборуваме многу, јас би предложил сега на нашите гледачи на Зора Зори да го видиме краткиот прилог да, од групата Воденки. Цело Тресино, Воденска околја. И као дете поминавме 48 октомври месец тука Југославија, нели се рачува тогаш. И така тоа убаво поминав, си работевме, све убаво, све беше убаво, деца се мажив со деца све. И после на 72-а година до Гоцеделчев друштвото се отвори. Едејци сите, наши. И така дојде да не поканија двете со маш ми, он да свири и аз да пеја. И така беме као воденчи, у друштвото, спеевме и игравме. И беме 73-та беме за Полцка. Ово поминавме много и игравме и пеевме ние као воденчи. Ние сакаме Мегляни Воден да се, да се знае дека имаше македонски песни и то само македонски. Иако беа и грци имаше и све, ама не. Е, да. Нашите песни не се заборавија и старо и младо се пееше и на свадбе и на све. Мајка ми кажа, врва ми изникнало. Але та врва ми изникнало, она ми кажа некои други збори, але јас препрев дека у Солун се ова дрвото поникна до Воден. Жили. Жилите и до Воден се, а на вршката има едно шарено пиле. А тоа пилето вика многу жалосно пее. Жаловито. Жаловито, точно. И после пилето што пее, вика како се сретнале, вика брат и сестра, не се познале, вика. И тоа све, тоа ја го измислив дека јас со брат ми кој дојде од Грција, долго време, он со деца, јас со деца, во стари години. Не се познавме. И ја он дојде од дворот и ја го прегарнав вака. Он вика, ја му викам, не си брат ми, викам ти, ти не збориш вака некако на Сеутско, а не ми е малце помешавме дворот, дука Скопски. Не, викам, не си брат ми, ти викам, не. Ма сестро, јас ти сам, викам, не, и така, викам, Марија, ти си, јас сам Ристе. Абе, не, ама мора да го взимам дома пак. И цела вечер му дав да вечера, постепено ми идеше вака сликата. Дека брат ми сварна. И така таа песна извадив јас и јас снимав со чалгиите, со водинчите. Врба ми изникнала, врба ми изникнала во Солунско поле, во Солунско поле, поле широко. Жилите шарено пиле.
Šareno pile, pile to mi peje, nogu žalovito, ka mi se sretnale. Brati i sestra, brati i sestra, ne mi se poznale. Последно коментар е сигурно и денеска гледачите на Зора Зори, како и секогаш. Ова е раритет да се чуе. Да, една преубава песна ја пак ќе кажеме, која пак мораме во овој момент да се заблагодариме уште еднаш на Марија Гацева. Сега се селиме кај тебе дома, така ќе видиме еден прилог. Да видиме еден амбиентален простор, како сакавме, значи, на гледачите, покрај тоа што можеме вака студиски да прикажеме, сакавме и да прикажеме и еден амбиентален простор од Воденската куќа. Како градот Воден, каков амбиентален простор има, како луѓето живееле во градот Воден и како се пееле таму песните во нивните големи одаи или во нивните големи чардаци, па ќе можеме ево со снимката да догодоловиме градот Воден и една од одаите на градот Воден. Верувајте ми, почитувани мои, дека денеска ќе бидете пријатно изненадени од кога ќе го видите се тоа. Ja za nego samo
Зора Зори продолжува по потрага на млади таленти, по потрага на вака многу млади, да кажам, луѓе, многу млади уметници кои ја негуваат македонската песна, а една од нив денеска во нашата емисија е Злата Тошевска. Добро ми дојде, сина. Добро ве најдов, благодарам на поканата. Иначе, ти си колку, 16 години? Не, 17 години имаш, добро. Да. Инако си ученичка во ДМ Бауц или Николски Луи, така да. Си одноцек од соло пејење. Соло пејење, да. Така. И имав прилика да те чујам јас ова лето, бе во комисија на оној меѓународен нели, фестивал, на, фестивал беше како натпревар, нели? Колку 70 земји учеснички, има 60 бисери во Струга кои се одржа. Јас те знам од порано, меѓутоа ми изненади пријатно, бидејќи таму пееше забавна песна, нели? Да. Пееше дел од она... Друг жанр. Друг жанр. А и кога те прашав дали ја неговаш и народната песна, ти рече како не, јас сега обавезно ќе те планирам и ќе дојдеш во мојата емисија да гостуваш. Еве денеска на задоволство на гледачите на Сетел телевизија на Зора Зори си тука. Да, секако јас. Како се чувствуваш? Одлично, супер, но почестена сум што еве сум гостувам вашата емисија и благодарам на поканата уште еднаш. Што заслужено, заслужено. Јас велам оној кој што си го работи квалитетно на што го работи, си го најде својот пат и твојот пат си дојде денеска во затоа си денеска тука во Зора Зори, нели? Инаку љубовта спрема народната песна имаш од дам сигурно. Да, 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 од дамна, да. Многу ја сакам македонската музика, има многу посебни чувства буди кај мене, бидејќи одамна пеам. Еве, мислам се забавувам, мислам пеам од 12 годишна возраст, но не е се во обичното попеење или забавно, сепак се почнува од нас. Знаеш како викаат, викаат дека младите денеска многу слушаат турбо фолк. Меѓутоа ние ги побиваме. Точно, со вакви емисии. Дека имаме многу млади луѓе во нашата држава кои ја ценат, ја сакаат правата музика. Да, да. Токму и ти си една од тие кои еве докажуваш и покажуваш и се уште ќе покажуваме со многу други твои млади колеги и колешки кои ќе ги носиме во Зора Зори. Денеска, кога се договаравме, што друго да испееш, токму коцките се наместија. Да. Тетканка во почетокот на емисијата спомна за песната Елено Керко. Да. Дека она има донесено, испеано, нели, далечните... Снимено. Години, да кажам, денови пред години, како беше она емисија, што одеше на Радио Скопје едно време, Елено Керко. Да. Омилена ми е, морам да признам. Така, еве, ќе имаш голема чест Сега, и задоволство, нели, да, да таа песна пред... да испееш пред Тетканка. Легендата наша, Тетканка Гиева. Јас мислам дека може да испее. Сега. Книга пишува.
ми ги даде. Тръгни се, Лудо младо, сега го нема. Тръгни се, Лудо младо, сега го нема. Што сте со нас. Фала за кешо. Много ми е драго шо. Фала за Рене. Јас наистина чувствам да се измешани вечерава. Зато што, еште Тканка, ти си меѓу редките живи легенди по народната музика. И много ми е драго што ете си делот денеска од Зора Зори. И наистина гледачите кои се на каналот на Сител Телевизија се имаат приоритет, што не гледаат и те слушаат. Многу ми е криво што во животот, ете, има прилика покрај татко ми да ги запознам, Неличко, Баде, Васка, Сариевски, да не кажам и Ретрет, многу други пејачи. И многу ми е жал што, ете, јас спомнав во минатата емисија, што татко ми и Дрет од пејачи, од тие композитори и пејачи, може би не гледаат некаде од горе и се срекни што е вака имаме млада генерација на деца кои ја негуваат. Живи се и постојат и нема да умрат. Затоа што живее нивната песна, живее генерацијата го створиле Зоран да наследи. Има ли нешто поубаво и што побогато од тебе, Ѓорлев, продолжува? Благодарам многу, навистина. Многу песни оставени во етерот. Прво почнувајќи од Радио Скопје, рековме продукцијата, после нели кој се основаше на Македонска телевизија, која за жал кажав не постои. За жал. Меѓутоа ете имаме сега дел од оркестарот, тука сме ние. И среќа што ете Сител телевизија продолжува таа традиција со Зора Зори да ги враќаме тие стари песни, да покажеме дека ова наша Македонија е неисцрпен бунар. Имаме многу многу песни неиспеани, да, кои треба да ги слушнат младите генерации и треба да ги слушнат и затоа и ќе продолжиме да го работиме сето ова што го работиме. И да продолжи Зорене, затоа што твоја иницијатива беше и на Зајди Зајди, која беше за поздравување таа емисија и сите го памтат Зоран Ѓорлев и прашуваат каде е. Меѓутоа, продолжи Зоран, ева на оваа куќа Сителска. Благодарам многу на убавите. И многу убава серија имаш емисија на народна музика. Да не ги оставиме нашите, да благодарам, гледачи нестрпливи. Денеска се пред малите екрани, уште празнично расположени. Има една песна, приеска баш кога правев муабет, ми спомна
за отвори ми бело ленче. Има снимано? Снимено и на радио, и на касета, и на плоча. Една верзија како беше ти? Верзија жива брука, да рече. Не, добро. Како ја испеав тогаш, погрешка во студио, и остана така, и ден денеска младите ја пеа така. Пресечи си... Јаземи си ножици, макази и остана така. Требеше или ножици или макази. Јас и едното и другото и ден денеска младите го пеат така погрешно како. Ајде спееме така. Ајде, може ли? Може. Ајде, мајстор, ама сите или... заедно. Мече Никола, ајде. Марика, Марика, думаше, Марика.
Μαρίκα Μαϊκάση, Φρέντεγο Γιώργη Βεχγρία. Γιώργη να Μαρίκα Δουμάσε, Μαρίκε Λίβε Μαρίκε. Γιώργη να Μαρίκα Δουμάσε, Μαρίκε Λίβε Μαρίκε. Лета, нели? Меѓутоа, колку е голема чест, како спомна, на истата сингл плоча тогаш плоча. Да, да, да. Младите не знаат, е младата генерација, сингл, што па се води знаат седиња, касети, што се меѓутоа. Па касета, па CD-а, така, така се редја. Зборувам за Елено Керко, а другата страна, мајка на Марика, како беше? Да. Ете, во Белград на РТБ снимавме плоча и ексклузивци беме радио оркестрот на Радио Скопје. И да, да, да. И тоа беше голема чест. А како не знам што да кажам, да снимаш во Белград и цел свет плочите да ти се вртат. И снимав Елено Керко и мајка на Марика Думаше. А сега како се чувствуваш кога имаме вака млади убави генерации? Полно ми е срцето. Многу ми е драго. Па ете веќе ги немаме генерацијата еден по еден ни спрати. Не, ој така. Така станаме уште многу малце на 2-3 прста да се избројме, али млади веќе не наследат. Ева така рековме, остануваат песните. Остануваат песните, остануваат на младите. Бидејќи минутите еве за Зора Зори, да денешната емисија ни одмина, ова ние би пеели до вечер, меѓутоа толку е времето. Зора, не измисли уште некоја сега пак серија, ако со ова нешто па да ме викнеш. Многу ви благодарам што ете одвоевте времето, посебно тебе Тканка, како рече, нозете не ме држат, ама гласот ме држи и тоа го докаже денеска. Не. Па се размислува, стварно ногите не ме држат, гласот колку може. Ти благодарам на честа, еве на во име на сите гледачи на сите телевизија кои ја гледаат Зора Зори. Во моје лично име, во името на овие прекрасни луѓе тука, момци, Тоше, Иле, Мече и Никола, кои, ете, долги години и соработувавме заедно во онаа продукција. Сега и денеска сме во Зора Зори. Се надам ќе се видиме во некоја друга прилика, пак, нема те заборавам. Господ здравје да ти даде прецени. И тоа вака со млади да сусетам млади. Е, така. Те злата да продолжиш постапките кои си започнал и се надам дека еден ден ќе те видиме негде на пиедестало таму горе. А вие, почитувани мои, останете ми живи, здрави и распејани, нека ве прати убавата мисла и следува стара нова година, нека ви е честито, а ние одиме во чест на тоа, нормално емисијата ќе ја завршиме со една убава песна. Македонска, уважавам те.
поздравлявам те. Земјо македонска, земјо турско-ромска Македонијо, поздравлявам те. Земјо македонска, земјо турско-ромска Македонијо, поздравувам твоите Македонио, гори високи. Поздравувам твоите Македонио, гори високи. Горите висојте и во теб херојте Македонио, што ги раѓаш ти. Горите висојте и во теб херојте Македонио, што ги раѓаш ти. Од теб се велеат Македонио, безбројни стада, од теб се велеат Македонио, безбројни стада. Стадата велеат, а гроздови зрејат Македонио, по твоите ридови. Стадата ништо не те плаши Македонио, на овој пелин.